Добро вечер, вие сте со вестите во 18 часа, од ова се настаните на денот. Еден вработен во зоолошката утре ќе биде тестиран за птичји грип. Уште тројца други ќе бидат под здравствен надзор. Доколку посетителите немале близок контакт, ризикот е мал. АХВ ја обвини зоолошка дека не ги почитувала законските процедури во случајот со угинатата гуска. Ќе апелирам дека не пијат живи јајца. Некој сака дека е здраво тоа да се да не коништат неварено млеко зашто може животните на краите да се пренесе. Протоколарни пораки или обвите за проби во евроинтеграциите. Што ќе донесе посетата на фон дер Лајен в четврток? Такви гарантии какви што бара македонска на политичка елита не постоја. Урсула фон дер Лајен сигурно ќе изнесе ставовите дека подпишаните договори се даденост, меѓутоа нашите аргументи се многу силни. Што се слаб тужби и зошто Апасиев вторпат се служи со нив против новинари? Овој пат го тужи Канал 5 за објавен скриншот од обично ливче хартија. Четворица вработени во зоолошката градина во Скопје ќе бидат под здравствен надзор поради појавата на птичји грип. Директорката на Институтот за јавно здравје Марија Андоновска соопшти дека едно од тие лица во петокот имало температура и утре ќе биде тестирано. Во меѓувреме со нови детали за случајот се огласи Агенцијата за храна и ветеринарство со обвинување на адреса на зоолошката дека не постапила согласно законските процедури по пронаоѓањето на угинатата гуска во понеделникот. Деталите ги има Михаела Димовска. Нема да одат во карантин или изолација, но сепак четворица вработени во Скопската зоолошка градина во следните две недели ќе бидат под постојан медицински надзор, велат од Институтот за јавно здравје по спроведената епидемиолошка анкета на 15 вработени. Еден од четворицата веќе утре ќе биде тестиран за птичји грип, бидејќи пред два дена имал температура и диареја, кажа директорката Марија Андоновска, која посочи дека и покрај тоа што имал симптоми, тоа не значи дека е заразен со вирусот. Андоновска на пресконференција кажа дека епидемиолошка анкета треба да се спроведе и на уште еден вработен кој досега не успеале да го исконтактираат. Епидемиолозите во текот на утрешниот ден ќе издадат решенија за 4 од овие лица, тоест 4 од овие лица ќе идат под здравствен надзор, секако ќе бидат следени и останатите. Епидемиолозите ме информираа дека едно од тие лица на 18-ти имало некакви симптоми кои што траеле еден ден, а тоа е температура и диареја, која траела еден ден, што не значи дека укажува на постоење на дека тоа лице има птичи грип. Ние секако тоа лице ќе биде тестирано, бидејќи препораките од страна на епидемиолозите и микробиолозите е по појавата на првите симптоми во рок од 5 дена да има тестирање. Во однос на посетителите во зоолошката, директорката на институтот посочи дека ризикот за зараза е мал, бидејќи за да се пренесе птичјиот грип, потребен е близок контакт со заразено животно. Начинот на пренос на птичјиот грип е дека треба да има близок контакт со заболено или мртво животно или да има близок контакт со некој од секретите од овие заболени или мртви животни, секрет, измет или слично, што значи дека доколку посетителите немале близок контакт, ризикот е мал. Од Агенцијата за храна и ветеринарство пак попладнево излегоа со соопштение во која велат дека тие постапиле согласно процедурите за вакви случаеви и обвинија дека иако од Скопската зоолошка детектирале угинато животно уште во понеделникот, сепак навремено не го пријавиле случајот ниту кај надлежниот ветеринар, ниту кај нив. На ден 18 октомври, за жал на сите нас, се добија наод со кој е потврден случај на присуство на вирусот авијарна инфлуенца птичи грип сој H5N1 кај гуска. И покрај ваквата информација, повторно зоолошката градина Скопје, не почитувајќи ги законските прописи, не ја извести Агенцијата за храна и ветеринарство на законски пропишаниот начин. Сумнежите за зоо Скопје, дали е извор на бактерии или вируси, дали е постапувано и досега согласно законските прописи, угинување на многу животни за краток временски период и низа нерегуларности, ќе биде предмет на дополнителни истражувања од надлежните органи.
За вчерашниот хаос во зоолошката градина пристигнаа низа реакции, со остра критика по видеоснимките кои вчера ги објави зоолошката градина, на кои се гледа како вработени од агенцијата, со пушки усмртија 35 птици, а дел од нив живи ги складираа во канти за отпадоци, се огласи и од Анима Мунди, од каде повикаа на итен прекин, разум и одговорност. Од политичките партии ЛДП и ВМРО ДПМН пак ја повикаа на одговорност скопската градоначалничка Данила Арсовска. Данела Арсовска, заедно со коалицијата СДС Дуј и Левица, со кои ги тера сите матни сделки, се заинтересирани само за интриги и завлакно избегаа да бидат причинител за птичи грип и епидемија во целиот град. Арсовска, поддржан од СДС Дуј и Левица, само ги именуваше директорите на Скопската зоолошка градина, која обележена Скопје и на цела Македонија, а единствено што требаше да направи е само да назначи професионалец. Но што направи таа? Скопската зоолошка градина ја претвори во еден хорор филм, каде за помалку од 3 години направи помор и таму починаа повеќе од 40 екзотични животни. Скопската зоолошка градина вчера беше затворена за посетители во рок од 3 недели, период во кој ќе се следат и останатите животни и ќе се изврши дезинфекција. Професорот Никола Пановски е дециден дека нема простор за паника од птичји грип, бидејќи болеста многу ретко се пренесува од животно на човек. Но во разговор за Канал 5 оценува дека институциите во случајов не постапија ниту навремено, ниту правилно. Доктор Пановски, Скопската зоолошка градина вчера беше затворена поради детектиран птичји грип кај угината гуска. Кажете ни дали има простор за загриженост и паника кај граѓаните? Не, воопшто нема. Сите може да видат дека е многу ретко пренесување од животно на човек, иако е болеста страшна и со висока смртност, ретко се случува. А и да се пренесе, не дај Боже, не се пренесува од човек на човек, односно нема докажан случај за пренос. Значи, за да се пренесе од животно на човек, треба да има многу близок контакт со болното животно и со дивите птици. Во случајов, бидејќи се работи за зоолошка градина, единствено треба да се следат оние што работеле евентуално со тоа животно. Ако се јави случај, има и лекови, ако се дадат на време, смртноста не би била над 50%, туку би се намалила драстично. Значи, и опасноста е повеќе и фокусот треба се да се насочи повеќе кај ветеринарната медицина, затоа и тие дојдоа да не се пренесе на живината, да има штета економска во живинарски фарми и така натаму. Овде мислам дека не е страшно, пострашно е да се во живинарска фарма, отколку овде, сепак овде бројот на птиците се помалку и не се користат за исхрана и така натаму. Мислам, не би било. Штетата е навистина гревата за ти убави птици, меѓутоа тоа е тоа. Дали според сите информации кои што ги имаме јавно, институциите постапија навремено и правилно во спречување на ширењето на птичиот грип? Па мислам дека не беше ни навремено и не беше правилно, бидејќи не можам да сватам ако тоа било на 14 испратен материјал од зоолошката градина. На 15 е направена обдукција, не е најдено ништо, па потоа се прави тестови и значи во петок, без разлика кога, во тек на денот, може да било и попладне, веќе се знаело дека кај тоа животно угинато има птичји грип, високопатоген H5N1. Значи го имате петок вечер, цела сабота да се културно да се каже дека нема да работи зоолошката градина, да не доаѓаат луѓе да снимаат како се уништуваат птици и така натаму, не е пријатно. Значи, се тоа можело да се обезбеди, да се објасни на вработените во зоолошка градина, на градот Скопје под кој е зоолошката градина, да се извести Институтот за јавно здравје, Министерство за здравство, сите заедно имале цел ден во сабота да тоа не се отвори. А зошто во недела са бајле е тоа направено, не ми е јасно и зошто на тој начин. Дали детектирате некаква одговорност кога веќе сметате дека не е постапено правилно? Ја не ги знам деталите зашто во сабота тоа не е направено. Меѓутоа, влегување насилно во една установа без да се објасни е недозволиво. Мислам, нема што повеќе да се каже. Даѓат како дева вариола вера, нашли случај и се ако не доеме у првите 15 минути, сите ќе спогинат. Мислам, не е тако случајот. А баш ка имале време во саботата, а реакцијата од зоолошка градина е уште по-катастрофална, кај што
мешаат политика дека нарочно е направено тоа да се уништи зоолошка градина, а сепак добиле резултат, се надевам дека добиле, дека има птичи грип, бидејќи нивното е барање да се направи тестирање и нив требало да им одговорат. Што се однесува до храната, само да ве прашам, дали има просто загриженост во овој дел, затоа што еве ги спомнавте живинарските фарми, па дали може би постоел вирусот од порано? Добро, вирусот постои, мислам, кај нас и пред 2022, пред две години, баш и кај една кокошка и кај дивите птици. Значи, кажав граѓаните, еве, ќе апелирам дека не пијат живи јајца. Некој сака дека е здраво тоа, да не коништат неварено млеко, зашто може животните на кравите да се пренесе. Значи, пастеризирано може, не мора да го варат, меѓутоа да не биде на сирово млеко и да не јадат живо месо. 70 степени е доволно. Значи, микробранова да го ставате, веќе е безбедно. Без разлика што сега не е проширено, меѓутоа да стане како навика на луѓето и никаква опасност не би имало. Ви благодарам. Благодарам и на вас. Од утре стартува вакцинацијата против сезонски грип и за оваа намена Министерството за здравство обезбеди 70.000 бесплатни вакцини. Од Министерството информираат дека досега на сајтот вакцинација.мк се пријавиле 33.000 граѓани, а право на бесплатна вакцина имаат ризичните групи население. А тоа се по возрастни лица над 65 години, лица со хронични заболувања, здравствените работници, бремените жени, деца на возраст од 6 месеци до 5 години, како и лица сместени во установи за социјална заштита на стари лица и вработените во установи за социјална заштита на стари лица. Вакцинацијата ќе се спроведува на 36 локации во целата држава, а сите пријавени на сајтот добиваат SMS порака за датумот, точното време и каде да дојдат за вакцинација. Во Скопје заинтересираните ќе можат да се вакцинираат во 5 установи. Центарот за јавно здравје, поликлиниките Букурешт и Дадија и Битпазар, а здравствените работници и во Институтот за јавно здравје. Четири месеци вода за пиење тече по улиците на Ѓорче Петров. Жителите се жалат дека водовод ги игнорира. Секаде се борат за вода, да добијат питка вода, не е овде кај растурен. Шефицата на Европската комисија фон дер Лајен неделава ќе дојде во Скопје како дел од незината регионална посета на земјите од Западен Балкан. Но аналитичарите не очекуваат никакви новини за евроинтеграциите. Во фокусот се очекува да биде планот за раст, но неизбежно и уставните измени и односите со Бугарија. Тема на Ивана Стојановска. Фокусот на посетата на шефицата на Европската комисија фон дер Лајен на Македонија и на земјите од Западен Балкан ќе биде ставен на планот за раст и развој, но според очекувањата на дел од аналитичарите, таа во земјава ќе допатува и со јасни пораки во однос на евроинтеграциите. Петар Аршовски не очекува отстапки од Унијата, поднос на барањето на македонските власти за одложена примена на уставните измени, додека поранишниот амбасадор Маријан Ѓорчев е на став дека предлогот е во рамки на европските вредности и очекува разбирање од страна на Европската Унија. Такви гаранции какви што бара македонската политичка елита не постојат. А тоа е гаранција дека никој повеќе за ништо нема да не блокира. Такво нешто не постои. Ние можеме евентуално да добиеме гаранции дека Бугарија нема да не блокира на нешто што е надвор од копенхашките критериуми. На тоа можеме да се надеваме, но и од тоа сме далеку, за тоа треба да се преговара, на крајот за тоа треба да се завршат изборите во Бугарија и Бугарија на тоа да се согласи. Урсула фон дер Лајен сигурно че изнесе ставовите дека подпишањето договори се даденост, меѓутоа нашите аргументи се многу силни, особено послена подкрепата што беше дадена од сите политички партии во коалиција, значи и од Плен, и од Знам, значи заедно со Умор да понесе се единствено дека нашиот предлог е разумен, конструктивен и допринесува за она што се вели почитување на европските вредности од наша македонска страна.
Поставот на собраницкиот спикер гаши дека владеачкото мнозинство е единствено поднос на членството на земјава во Унијата и дека рокот од 6 месеци за уставните измени не бил поставен во контекст на напуштање на владината коалиција. Ѓорчев оценува дека тоа ќе донесе дополнително зацврстување на македонските позиции надвор. Арсовски пак е настав дека останувањето на вреди во владата сепак ќе зависи од темпото со кое земјава ќе се движи на евроинтегративниот пат. Значи дека ние сме силни, единствени, одлучни, дека сакаме да ги внесеме поверите во уставот, но бидејќи никоја друга земја немала промена на уставот пред да отпочнат преговори, не треба тоа да биде Македонија. Тоа треба да се случи тогаш, пред да станеме членки на Европската унија и пред да бидат ратификувани, да биде ратификувано што за членување Европската унија. Стапкањето во место на кон патот кон Европската унија ќе станува политички се поскапо за албанскиот партнер во владата. И сега, до кога албанскиот партнер ќе условно речено ќе трпи таа цена или не, зависи од нивните политички проценки. И тие истовремено не сакаат да го расторат, да расторат соработката со македонскиот партнер, не сакаат да ги да ја напуштат владината коалиција, но гледаат дека кај нивните гласачи рейтингот опаѓа додека тој процес стои. Фон дер Лајн ќе допатува во Скопје в четврток на 24 октомври, откако ден предходно ќе посети Тирана. Планирано е шефицата на Европската комисија да ги посети и поплавените подрачја во Босна и Херцеговина, пошто ќе отпатува во Србија. Балканската турнеја ќе ја заврши во сабота со посета на Косово и Црнагора. Што се така наречени слаб тужби и зошто политичарите и партиите посегнуваат по нив во обид да ги замолчат и да ги заплашат новинарите? Поранешната судика во Европскиот суд за човекови права Цаца Николовска за Канал 5 вели дека станува збор за недемократска пракса, на која се обрнува особено внимание во Страсбур и поради тоа државата мора да најде механизам за справување со истите. Ваков тип на тужби кај нас веќе втор пат поднесува лидерот на левица Димитар Апасиев. Тема на Дејан Трајковски. Слаб тужбите се интервенција во слободата на изразување на новинарите според Страсбур, вели Маргарита Цаца Николовска, поранешна судијка во Европскиот суд за човекови права. Таа посочува дека таму јавниот интерес е сериозна тема, а ваквите тужби, чија цел е да се заплашат новинарите, не се одлика на демократско општество. Воено посочува дека судовите во земјава треба да имаат соодветен пристап кон нив, не да ги отфрлаат, туку да ги одбиваат со детални образложенија за таквата одлука. Тоа се тужби кои што кога се разгледуваат и во зависност од самиот предмет се стекнува впечаток за ситуацијата во една земја и во колку се тие ретки, секако дека мислењето е дека тоа не треба да биде основ за продолжување на таквата пракса, а во колку се чести, тогаш судот и во своите образложенија дава малце построги оценки на состојбите. Генерално, ваквите тужби се тужби кои што представуваат еден вид на интервенција во слободата на изразување, која што интервенција не може да се смета за соодветна во насока на демократското друштво и секако се однесува и за заплашување на другите новинари и кои што ќе размислат како да го презентираат своето видување. По ваков тип на тужби кај нас, според новинарските здруженија, посегнува партијата Левица и нејзиниот лидер Димитар Апасиев, кој како професор и самиот има пишувано научни трудови против ваквите процеси. Прво против новинарката Мери Јордановска, а сега против Канал 5 и новинарите Гоце Михајловски и Михаела Димовска. Според поранешниот извршен директор на ЗНМ Бесим Небију, слаб тужбите за новинарите кои си ја вршат својата работа се нефер и недемократска пракса, а политичарите, кога свесно влегуваат во јавната сфера, вели треба да имаат капацитет и да поднесат критики. Тужењето, лево и десно, без јасен мотив и без добра причина, е начин да се заташкаат новинарите, односно да се обесхрабрат да си ја вршат работата.
И мислам дека како јавност и како медиумски организации, меѓутоа и политичките партии тука треба да пружаат своја поддршка, да не се дозволува тоа. Бидејќи никој нема корист од тоа. Океј, единствено што може да се случи е новинарите да го избегнуваат тој политичар, бидејќи знаат дека е незгоден, не е во ред да се тужи заради новинарска работа. Ти си ја вршил својата работа, заради тоа никој не би требало да се тужи. Левица со приватна кривична пријава бара затвор за новинарите на Канал 5 поради објавување на одлука на партиското раководство за разрешувањето на Бранко Ристов од функцијата координатор во четвртата изборна единица. Всушност станува збор за скриншот од обичен лист хартија без подпис и печат, кој беше доставен од екс-координаторката за диаспора Живанка Морис и беше прикажан во прилогот како лустрација и потврда за незината изјава во која објаснува за разрешувањата и расколот во партијата. Жители во Ѓорче Петров алармираат дека со месеци чекаат екипа на Скопски водовод да дојде и да санира пукната цевка. Но и по многуте ургенции од нив нема ниту трага, ниту глас. Во меѓувреме велат на улиците се излеани илјадници кубици чиста питка вода. Низ водоводниот систем во Скопје, според податоците, се губат 60% од водата што доаѓа од изворите во Рашче. Елизабета Дамјановска, Спасеновска на оваа тема. Веќе 4 месеци од пукната цевка во населбата Ѓорче Петров непрекинато тече вода за пиење. Загрижените жители на улицата Атанас Илјовски откако неколкупати алармирале за проблемот до водовод и канализација, само иницијативно го смениле текот на водата, која постојано ја потопувала улицата. Водата од градскиот водовод сега тече во шахта. Граѓаните се вчудене видени што никој во предпријатието не е загрижен што неповратно се троши питка вода, додека истовремено се прават апели и кампањи за зачувување на водата за пиење. Еве, 3,5 месеца како е пукнат шибервентилот и никој не доаѓа да го смени. Ние станарите овдека, жителите што сме на ова улица, пријавивме, ама никој не дојде. Се јавив ја едно 2-3 пати, пошто имам и пријател тамо во водовод. И вика, ова, вика, не се знае кој јаде, кој пие, вика, во ова. Ни директор, ни шеф, ни управник, ни никој. Вика, околу 300 до 400, вика, имаме депеци, ни еден до сега не е реализиран. Питка вода, секаде се бора за вода, да добијат питка вода, ние овдека е растура. Се обративме и до водовод и канализација, но не успеавме да добиеме одговор кога ќе се стави крај на денонокното трошење на чиста вода. Според истражување направено од Центарот за граѓански комуникации, 245 милиони кубни метри вода е годишното производство на вода, а од неа се губат повеќе од половина, односно околу 60% или 146 милиони кубни метри вода. Најмногу вода за пиење во апсолутна загуба, односно во изгубени кубни метри, се губи во Скопје, дури 63 милиони кубни метри годишно. Ова е 43% од целата загубена вода во земјава. Следат Гостивар, Тетово и Кичево. Ке се видиме во вечерните вести. Имајте убава вечер.